Почитувана Фаустина, почитувана промоторке Оливера, менаџмент на Европската куќа. Дозволете ми на почеток од срце и од душа да ја изразам мојата воодушевеност, импресија од она што го гледаме денеска пред нас. Имено, кога го отворавме овој простор, замислата беше дека тоа ќе биде простор во кој што младите ќе имаат можност да изразуваат својата креативност, способност, да ги негуваат европските вредности, но искрено јас не очекував дека ова ќе биде едно јадро, во кое што јадро ќе ги испромовираме нашите локални таленти. Можеби пред отворањето на Европската куќа не бевме ни свесни колку тоа имаме млад потенцијал или кадар кој што изобилува со својата креативност и таленти. Навистина не го очекував тоа и сум воодушевен од сето она што се нуди како културна понуда на просторот на Крива Паланка, затоа што ова што го имаме годинава, преку сите овие настани кои што го организира Европската куќа, навистина ја менува културната понуда и го исполнува секојдневниот кривопаланечки живот. Ова што ни го нуди младата авторка, која што рече на почетокот својата реченица и се оствари еден од сановите, јас ќе кажам на Фаустина, со моја поддршка, со поддршка на општината, продолжи да сонуваш, затоа што со сето она што го сонуваш, а ние што го гледаме сме почестени да присуствуваме на еден ваков настан, се надевам дека твоите сонови ќе бидат многу почести, дека во наредниот период имаме да видиме многу повеќе од она што се нарекува квилинг или стринг техника на изработка на вакви дела. Самите дела се изработени толку многу прецизно што мислам дека дел од нив дури наликуваат како соодветна IT вештина во која што можеби и најголемите IT мајстори не би можеле да направат тоа и толку прецизно да се направи. Посебно, бидејќи станува збор за изработка на дела од конец, навистина сум воодушевен од она што го гледам и 3D димензијата која му се дава или живоста на сите овие дела кои што ги гледаме денеска пред нас. Во таа насока, не би сакал повеќе да го узурпирам времето и просторот со кој што не почести Фросина. Јас само ќе кажам, еве, на особена чест и задоволство и со особена поддршка за следните твои чекори кои што ќе решиш да ги направиш, а ги имаш од институцијата која што ја претставувам и ќе ги имаш во текот на следниот период, дозволи ми уште многу вакви убави сонови да бидат наша реалност, а со тоа да станеме горди, не само кривопаланчани, туку и репрезенти на регионот во кој што живееме и државата во која што твориме. Со тоа ја прогласувам изложбата за отворена и ве поканувам заеднички да уживаме во делата кои што вечерва се изложени пред нас.